Ретките болести често започнуваат тивко, без предупредување и без јасни одговори. Ова е Рифат од Индонезија. Неговото искуство ја раскажува реалноста на многумина што живеат со ретки и недоволно разбрани болести. Пред болеста, Рифат живееше активен и независен живот, несвесен дека сѐ наскоро ќе се промени. Пред околу 3 години му се појавија првите симптоми. Оток на лицето, замаглен и двоен вид. Првите лекарски контроли не донесоа јасни одговори, туку неизвесност и чекање. Наскоро, болката и слабоста се проширија низ телото, полека одземајќи му ја силата. Со влошувањето на состојбата, Рифат беше хоспитализиран и подложен на обемни медицински испитувања. Едно утро, повеќе не можеше да ги движи нозете. Најстрашниот момент во неговиот живот. Преку месеци рехабилитација, Рифат чекор по чекор ја враќаше својата сила. Една година подоцна, симптомите повторно се појавија, потсетувајќи дека опоравувањето не е секогаш линеарно. Со конечната дијагноза полимиозитис, Рифат продолжува напред со упорност и надеж. Рифат ни покажува дека и со ретки болести, храброста и упорноста носат светлина.